Добар ден. Јас сум Ван Шордановски. Доаѓам овде како представник на бизнис секторот. Мојата фирма е Инфопроект. Се бавиме со висока IT технологија долги години. Јас се разбира, ја поддржувам граѓанската рамка за учество на граѓаните во обликувањето на нашето општество и што тука ја подпишав. Така што овде сме сите заедно едни од со исто мислење. До сега почитуваните гости зборуваа за односот на граѓаните и политичките институции, општеството во однос на политика. Јас би сакал да ви прикажам една друга слика. Една слика на која што секако се однесува на слободата на граѓаните, но е поврзана со технологијата. Цел живот работам во технологија и сметам дека ова ќе ви биде интересно да го слушнете. Дали на некој нешто му значи датумот 29 август 1997? За љубителите на филмот, одма ќе ви кажам, тоа е фиктивен датум кога фиктивната мрежа Skynet во Терминатор стана свесна и се обиде да завладее со светот во еден паралелен универзум. Но, интересно е што таа фиктивна иднина, всушност мината 97, но иднина, почна да се остварува и во сегашната реалност. Сакам да ви укажам на еден однос на граѓаните кон технологијата, која што толку радикално се менува во последниве години, а ќе се менува и во наредните, што мораме да размислиме и за тој аспект на слободата на граѓаните во односот со технологијата. Сведоци сме уште денес на огромен напредок на вештачката интелигенција, на автономните компјутери, автономни возила, некои машини кои веќе стануваат полусвесни или свесни и можат да влијаат на слободата на граѓаните. И во односот на граѓаните со технологијата. За жал, пред некој ден имаше несреќа каде што едно автономно возило, првата жртва ја имаше прегази некој пешак во Америка. Тоа е тоа што во иднина не очекува. Некој Skynet со кој ќе мораме да се справуваме како граѓани и да си ги дефинираме собствените права во однос на тоа. Исаак Асимов, еден од големите писатели на научна фантастика, ги има воспоставено уште пред многу години, пред 50 години, правилата за основните правила на роботиката, дека робот не смее да повреди човечко суштество, ниту да биде пасивен во заштита на добробитот на луѓето, но очигледно дека не се прифатени сите тие правила, затоа што еве имаме и првата жртва. Но да речеме дека автономните возила и не се толку битни, ние не сме ни свесни колку сме блиску до технологијата и до нејзиното влијание на нашите животи. Односите, исто така правните аспекти на овој однос се многу битни. Например, ќе ви дам една анегдота. Замислете дека некој кој што има вештачки раце, веќе имаме бионички раце кои што функционираат сосема добро, вози автомобил и се прави сообраќајка, несреќа. Кој е виновен? Дали производителот на бионичките раце, дали самиот човек што ги користи или софтверџијата кој што ги програмирал? Значи, тоа влијае на слободата на граѓаните и на нивната добробит. Мора да се регулира начинот на кој вештачката интелигенција, на кој машините, на кој роботите ќе учествуваат во животот и во општеството. Затоа што дефиницијата на вештачка интелигенција е сосема слична на дефиниција на природна интелигенција. Можноста да се одлучува самостојно и да се преземаат постапки врз основа на тие одлуки. Така што, веројатно, во некоја иднина и нема да правиме голема разлика помеѓу природна и вештачка интелигенција. За ова не зборувам само јас,
напротив зборуваат многу големи и многу битни мислители во светот, Стивен Хокинг покоен, меѓутоа практично последната работа која што он ја кажа пред да за несреќа почине пред некој ден беше точно повик до државите во светот да ги регулираат овие односи. Исто така тука Елон Маск, Бил Гейтс и сите други големи IT технолошки учесници. Исто така не смееме да заборавиме и влијанието на технологијата во секојдневниот живот. Сведоци сме за скандалот со учеството на Facebook во изборите во САД. Сега испаѓа дека истата фирма учествувала и во гласањето за Брекзит и така натаму. Меѓутоа, сите ние сме на Facebook или на некоја социјална мрежа која што ќе влијае на нашето. Дури и Македонија, која што се наоѓа, морам да кажам дека Македонија е во прилично исклучителна различна состојба од околината наша непосредна во регионот. Ние имаме прилично добра инфраструктура за интернет, за технологија, благодарејќи на некои порано преземени чекори и една донација на голема компанија Cisco, која што ни овозможи да имаме многу подобар достап до интернет и до светските мрежи од што било кој наш сосед. Србија, Грција, Албанија, Косово и така натаму, дури и понатаму до Хрватска и до Словенија. Поради тоа нашите граѓани се почесто, се повеќе и скоро исклучиво се на интернет, на социјални мрежи, каде што можат да бидат злоупотребени на повеќе начини и со дезинформација, но и со неовластено собирање на нивните податоци, злоупотреба на тие податоци и така натаму. Прашање на дене кога некоја нова Кембридж аналитика ќе се појави во Македонија, ќе се обиде да влијае на некои нови избори или на некои одлуки на граѓаните, не мора да бидат избори, може да биде било што, може да биде било какво одлучување на граѓаните или нивна злоупотреба. Такви злоупотреби веќе почнуваат да се случуваат, сите добиваме спемови, ама тоа е ништо, верувате, во однос на она што може да се постигне со добро користење на податоците кои што се собираат сосема слободно на интернет. Исто така сведоци сме дека еве во Македонија изумираат класичните видови на медиуми, печатени, дури и телевизии, влијаат, но луѓето, граѓаните во Македонија се повеќе на интернет секој ден и тоа што таму се пишува е од секакви лажни вести до вистините, се разбира, и затоа сметам дека и политичките институции мора да обрнат внимание на овој аспект на граѓанското живење, на граѓанското општество. Начинот на кој се комуницира, начинот на кој граѓаните ќе бидат заштитени од технологијата, од нејзината злоупотреба, технологијата веќе како персона, како личност, затоа што полека, но сигурно станува свесна за самата себе. И ние ќе имаме многу скоро, веројатно во следните 5 до 10 години, ама ја би рекол и 5, каде што ќе мораме да се справуваме со таквите проблеми. Институциите на системот и граѓаните мора да бидат свесни и да создаваат рамка во која тоа ќе биде прифатено и ќе биде регулирано, за да бидат заштитени граѓаните во рамките на еве и на граѓанската повелба за глобална рамка за учество. Се надевам дека ова ќе ви предизвика некои моменти на размислување и на ретроспектива што оваа технологија значи за нас и каде можеме ние да ја употребиме во своје добро, но и да се одбраниме доколку представува закана за граѓанското општество. Ви благодарам.